Груевски се срами од историјата на македонскиот народ и затоа не измислува нова историја. Господине Цавенковски, знам дека си испошен. Добро. Знаеш дека народот нема доверба во тебе, ти безбој пати го изваша. Точно, Никола. Дури и Руанда и Киргистан се поголеми реформатори од владата на Никола Груевски. Точно. Кога Бранко Цавенковски бил премиер, по телефон ги диктирал пресудите на судот. Тоа е катастрофално. Точно. Ние сме во катастрофална положба. Ние сме последни во Европа. Ние сме последни од многу други земји надвор од Европа. Точно, Бранко. А преку 5 милиарди евра отидоа во непознат правец. Правец кој го знаат само Бранко Цавенковски и неговите луѓе. Странските инвеститори ја заобиколуваат Македонија како да е земја во која што владае колера. Точно. Господине Цавенковски, не можам да дозволам Македонија да биде заложник на твоите лични цели и амбиции за вас по секоја цена. Дечките за 5 години се преродија и се натоварија за 5 генерации. Точно, Бранко. Замислете, народе, Бранко ќе оправо економијата. Народе, замислете, Бранко ќе оправо економијата. 4 години во Македонија се владее со лаги и манипулации. Точно. Доволен еден поглед на твојата пресконференција за да се види дека ниту знаеш, ниту можеш. Точно, Никола. Сакаш да бидеш премиер? Пу. Добро. Ни змија, ни магаре. Има излез. Либерално-демократска партија. Партија на модерни идеи.